Наместо честитки за Нова година, инхалатори за децата кои имаат белодробни заболувања во болницата Козле. Овој хуман гест денеска го реализираа Македонскиот институт за медиуми, Високата школа за новинарство и Алсат М телевизија. Набавени се инхалатори за да им се овозможи полесно дишење. Ова е дел од проектот кој што ќе продолжи и очекуваме да во тек на наредните денови добиеме уште некаде 25 инхалатори, со тоа заокружиме негде бројка од 50 инхалатори, со што ќе биде од интерес на лекувањето на децата кои што престојуваат во Институтот за белодробни заболувања кај децата во Козле. Токму заради тоа денеска сме присутни овде на детската клиника на Институтот за белодробни заболувања кај децата Козле, со надеж дека оваа акција која што ја правиме заедно со Алсат М телевизија ќе добие на поголем публицитет и до година, здравје Боже, очекуваме и некои други медиуми да ни се приклучат на една ваква акција. Значи, идејата беше на МИМИ, на Високата школа за новинарство и односи со јавноста, Алсат М телевизија без двоумење прифати веднаш идејата. Ова е само еден мал гест на преземање социјална одговорност. Се надевам дека ќе биде зачеток на една традиција која во иднина ќе ја негуваат и многу други организации. Шесте подарени инхалатори ќе ги користат децата на 3-годишна возраст кои се рехабилитираат во оваа болница.